Slavodarno je učinjeno na ovom zemlječe daju. I na početku i na kraju. Blagodarno znamo da će neđe ne mogu osjekva situacija i osjekva prilika. Blagodarno su koja mu dolikova na njegovoto visočestvo, na njegovoto dostojinstvo. Ono je među čiji dva prsti se raođa našata duša i našite srce. I u kad li uva kaj feša, koji ti upravova i koji nasočuva on ona što saka toj. Благодарно знам да ќе рече рано кој вечерва нашите срца ги уплави и ги насочи да се научаме во негова куќа, да го спомнуваме и величаме неговото име. Истовремено, донесуваме салава, селам, мир, спас, благост на најсаканото створение и најизбраниот човек од Адем алейхиселам па се до судниот ден. Тој е нашиот пегамбер и мијаник, Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Секој еден пегамбер, кога Аллах го дал на оваа земја, имал некој лакав, некој надимок, некој прекав. Па така, Ибрахим алейхи салам е наречен Халилуллах, оној кој е миленик на Аллах. Иса алейхи салам е наречен Рухуллах, Аллах дух, бидејќи Аллах го создаде без татко, со зборовите кун фе кун. Муса алейхи салам е наречен Келимуллах, оној со кој зборувал Аллах джелле джалалу. Додека нашиот пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам е наречен Хабибуллах. Запамти. Нашиот пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам е наречен Хабибуллах. Аллах сака. Зошто го спомнавам? Видејќи денеска светот се чуди. Како е можно муслимани во толку милионски бројки и на големи протести да излегува, да протестира заради една стиха? Бидејќи тие и Иса алейхиселам го насликаа карикатурно, смешно, сатирично, хуморично во нивни вестници. И Муса алейхиселам. Меѓутоа никој не се помоли, ниту христијаните, ниту евреите. Што е со муслиманите? Нацрташ една карикатура, една слика, една фотографија и цел свет на носи. Збориме за мутмини, за муслимани, за вербици. Тајната во што е? Тајната е во тоа што Аллах го нарече него Хабибуллах, саканиот на Аллах. А оно што е сакан ке Аллах, го сакаат и луѓето. И овој умет денес го сака својот пегамбер. И тие за нив тоа е најдобар гест, најдобар точка да изрази ревот и протест и во Сиднеј, и во Америка, и во Германија, и во сите простори. Бидејќи тој е сакан ке Аллах. А оној кој е сакан ке Аллах, Аллах прави другите да го сакаат. Во хадис Џибрил. Иза хабба Аллаху, кога Аллах джелле джалалу ќе го сака, засака некој човек, наба Џибрил. Аллах го повикува Џибрил, алейхиселам, Џибрил мелек, кој е надлежен да доставува објава. Ја Џибрил, инну хиббу фулан фа хиббу. О Џибрил, јас го сакам тој човек и ти го сакаш. Фа наба Џибрил, потоа Џибрил ќе повика во цело небо, во сите небеса. Ќе повика Аллах го сака филан и вие сакајте го. И зумме јутал кабул фил арм. И потоа Аллах ќе желелам тој што го засакал, ќе направи на земја да биде пример и сакан. Кој? Тој што го сака Аллах ќе желелам. Е, за да има некој кој е посакан на оваа земја и кој ќе биде посакан или бил посакан од пегамбера Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллям. И затоа